Ништо не знам, не сум од тука. Ова е односот на надлежните за скандалот со Дрин Ахмети. Никој не смета дека има должност и обврска да ги провери бизнисите на внукот на лидерот на ДУИ и начинот на кој тој стекна 39% собственост во деловниот центар Соравија. Од основното јавно обвинителство за Алфа вела дека чекале на другите институции. Управата за финансиска полиција, единицата за финансиски истраги при МВР или управата за јавни приходи биле оние кои требале да достават известување или пријава, а дури потоа обвинителството ќе постапело согласно своите законски надлежности. Инструментот на допрен глас се користи доколку органите надлежни за откривање кривични дела не постапуваат согласно своите надлежности. Никаде го нема нито обвинителството за гонење организиран криминал и корупција, но ова не е ни изненадување ако се земе предвид дека начело на оваа институција е Ислам Абази, соселанец на Дрин и Али Ахмети, човек кој има повеќе заеднички фотографии во опуштена атмосфера со таткото на новиот кособственик на Соравија. Министрот за внатрешни работи Оливер Спасовски пак се оградува и прстот го вперува токму во обвинителите. Тврди дека тие биле на потек. И финансиската полиција и натаму молчи. Веројатно најповиканата институција која треба да ги провери семејно, деловно политичките врски на Дрин Ахмети и текот на парите. Втор ден официјално не одговара на нашите прашања. Извори од таму за Алфа едноставно откриваат дека ниту има пријава за внукот на лидерот на ДУИ, ниту досега се заинтересирале за неговите бизниси. Но полицијата дури и да покрене иницијатива до обвинителството. Во јавноста постојат сериозни сомнежи за тоа како ќе постапуваат обвинителите. Инаку на Дрин Ахмети и поблиското семејство на лидерот на интегративците Али Ахмети, по 2017-та нагло им се прободил предприемничкиот дух и им тргнало со бизнисите, па во рокот само неколку години. Тие основале дузина компании во разни и често неповрзани индустрии и бизнис сектори.